За денеска предвидовме да имаме и оброк на денот и многу ми е драго, таа ми вели после година дена, веројатно толку брзо поминало времето од незиното последно гостување тука, но драго ми е што секогаш кога си ни Марина во кујната, во нашето студио имаме една пријатна атмосфера и не се сомневаме дека оброкот ќе ни биде и повеќе од одличен денеска. Марина Горњивска, познат фитнес тренер кај нас. Добро утро и добре ми дојде. Добро најдов. Се надевам дека си добра, расположена, не знам утрово дали извежба? Не. Добро, ќе биде тоа по враќањето, односно по нашата емисија. Инаку вежбањето е твоето секојдневие и тоа веројатно го знаат и многумина кои што те следат по социјални мрежи и многумина кои што доаѓаат во фитнес центарот каде што работиш. Колку имаш чувствува, бидејќи велиш година дена не сме се виделе, се зголемува ли бројот на луѓе кои што сакаат и во рани утрински часови да извежбаат, па потоа да започне денот и работните обврски? Да, се повеќе се зголемува интересот за утринските тренинзи. За жал не може секој да успее, поради тоа што идат многу сабајлена работа. Меѓутоа, наоѓаме, имаме утрински, имаме попладневни тренинзи, така да... Време за вежбање? Секогаш има, ако се сака. Ако се сака, така. Но, еве, што би споделила во поглед на тие утрински тренинзи и зошто е можеби добро за телото да ни се размрда и така да го разбудиме на тој начин со еден тренинг за потоа денот да оди полесно. За оние кои што можат да си го возможат тоа. Утринскиот тренинг за мене е еден од најдобрите тренинзи, поради тоа што стануваш сабајле. Со самиот тренинг го влачиме хормонот на среќа, така да сме многу и активни, имаме повеќе енергија, подобро ни тргнува денот, така да тренингот си е тренинг. Да. И таа енергија што ни ја дава тренингот, ја преносуваме преку целиот ден. Да, велат ќе извежбаш рано наутро, потоа нема никакви проблеми. Да. Со се може да се справиш. Да, мислима на пример дешавано да правам муабет со моите членови и да ми кажа дека немале сила и немале енергија кога дошле на тренинг, и тој во попладневните тренинзи, не само утринските, кој ќе го изработа тренингот, доаѓа дома чисти, средува, вика добивам енергија, ми се чини дека цела куќа можам да ја средам. Да, и навистина е така, луѓето кои што го почувствувале тоа на своја кожа можат да го потврдат, а оние кои што не, може денес да им идеме пример и потик дека треба малку да излезат од комфорната зона. Па иде кога веќе ја начнавме темата за тие утрински тренинзи, таквото започнување на денот, на тренинг Марина се оди малку да внесеш нешто во себе, гладен или кои се твоите совети? Треба да бидеш барем малце најаден, односно ако сакаш да имаш повише енергија, повише да кренеш, затоа што телото му треба енергија. Пренајаден никако. Јас сум тип кој што не јаде. Значи сакам да бидам гладна за да можам да истренирам како што треба, затоа што тренирам ја тука ми се и групите треба и да покажам и премногу е тоа за мене. Меѓутоа добро има некои на пример кои што мора да јадат, значи не може да не вежба тако, не функционира точно. За нив некој полесен оброк, пример протеин со банана, грчки јогурт со некое бобичасто овоше, протеин и малце јаглено-хидрати за да ти даде енергија за да можеш да вежбаш. Да. А што би препорачала во поглед на појадок после добар тренинг? После добар тренинг. Затоа што сите велат многу е вкусен. Да. Појадокот, откако добро ќе си знавежбаш, си го заслужуваш тоа што ќе си го конзумираш, па која е најдобрата опција за да бидеме сити во првиот дел од денот? Значи најдобро е да се земе протеини, јаглено-хидрати и малку масти. Значи протеинот е многу битен после тренингот поради тоа што ние за време на тренингот го трошиме мускулот. Значи тоа го храни мускулот. Исто така за оние кои што сакаат да ослабнат, многу е битно поради тоа што самиот протеин ти дава поголема ситост и помал пат на шеќерот. Добро. Ние денеска, поточно ти денес, не си ни дојдена само да ни делиш совети, да зборуваме за сите оние кои што се физички активни. Марина ни е дојдена и да ни подготви нешто интересно. Искрено ова, нели, на моје барање ќе речам. Да. Но и на барање на многу од луѓето кои што те следат по социјалните мрежи, бидејќи си позната по добрите рецепти кои што ги споделуваш, кои што се во најголем дел би рекла и многу брзи. Точно. Лесни за подготовка, но мислам дека те паметиме тука по едно гостување во кое што ни подготви еден врап. Па, тој беше посен. Тој беше посен, Точно. но би рекла дека од тогаш некако умееш да направиш врапови во различни варијанти, со различни состојки и сите тие подеднакво многу вкусни и здрави се разбира. Па и те би рекла на моје барање, денес имаме еден врап, за каков врап станува збор? Значи овде ќе имаме врап кој што немаме брашно, односно имаме тиквица,
морков, јајца, псилиум, кој што исто така замена за брашно. Да, тоа ќе го подобјасниме на гледачите. Еве, од твоето искуство запознаени се со псилиум? Па не, многу слабо. Најчесто кога го пишувам во рецептите, кога го користам, имам прашања што е тоа псилиум. Да. Значи, псилиумот е индиски тегавец, кај нас е познато, растениот индиски тегавец, односно семето, лушпата од семето од индискиот тегавец. Што е тоа? Кај нас е познат како лаксатив. Односно, впива многу голема количина на вода, и со тоа ја згуснува самата смеса. Значи, тоа е уствари влакно кој што у последно време многу сите збориме за протеини, за јаглехидрати, за масти колку треба да се внесува, меѓутоа за влакната кои што се многу битни за дигестијата ги забораваме. Псилиумот е богат со растителни влакни. Да. И во случајов ние на некој начин замена за брашно, бидејќи во рецептот немаме брашно, но имаме смеса која што се пече и се пече и се добива многу убава и еластична кора или врап. Исто така може во леп да се користи. Меѓутоа, за сите оние кои што патат, на пример, проблеми со варење на храната, обстипација и така натаму, значи може слободно една лажичка псилиум да ја растворат во вода и ќе осетат дека таа се впива, значи го впида за одма, да. И треба да ја испијат. Меѓутоа, многу е битно, поради тоа што се прави како гел. И многу е битно да внесуваат во текот на денот повеќе количина вода и во цревата впиваат целата вода и така имаат многу полесно празнење. Да, полесна дигестија. Мислам, и во неколку други наврати, кога сме го имале овој оброк на денот, сме зборувале за важноста на тоа дигестивно здравје. Мислам дека луѓето кај нас не се можеби толку многу запознаени колку е важно да имаме правилна дигестија и колку е тоа еден важен дел од целосното здравје кај еден човек. Тоа е едно најважното. Тоа сакам да прашам, колку еве и твоите клиенти, можеби ли луѓето со кои што секојдневно си во комуникација страдаат од вакви работи? Од многу. Во последно време се повеќе и повеќе, меѓутоа тоа мислам дека е од малце претерување со храната и премногу внесување на протеините. Значи, ако на пример не внесуваме доволно јаглехидрати и масти како што треба, да имаме некој баланс во самиот оброк, значи со самото конзумирање цело време на само протеини доаѓа до дуење на стомакот и до тешко варење на храната. Значи, мастите мора да се внесуваат. Значи, мастите се многу здрави за правилно развој на хормоните. Ме сваќате, така да со самите масти доаѓа до подмачкување на цревата. Не треба да ги избегнуваме во целост, не да претеруваме, меѓутоа све да биде во некој баланс. Да. И многу често тоа велиме дека се е во балансот. Точно, и балансирана исхрана, балансирано вежбање ќе дава добри резултати. Да, ако немаме и ако вежбаме, колку и да вежбаме напорно и квалитетно и 10 пати во текот на неделата вежбаме, ако немаме убава исхрана, значи ќе имаме многу или нема да имаме напредок или многу тешко ќе добиеме напредок. Меѓутоа храната не треба да биде диета. Значи најчесто кога ќе ме прашаат, Марина, дај ни некоја диета. Мене најлесно ми да земам да ви напишам некоја диета. Меѓутоа не е работата диетата. Треба тоа да ви биде веќе начин исхрана. Треба да се научиме што ни прија на самиот организм, начин на живота. Така, апсолутно. Но ќе се сложиш, веројатно, работи си ти, дека се повеќе се менуваат ставовите кај луѓето и практикуваат, да речеме, некој си поздрав, поизбалансиран начин на живот. Веројатно и ќе увидат дека овие рецепти или здравата исхрана не е толку комплицирана. Уопшто. Значи, јас од Цабале станав, го направив врапот за 10 минути. Значи, тој се пече 10 минути. Рендаш 5 минути, соединуваш. Подготовката ќе ја прикажеме сега, баш да видат и нашите гледачи дека воопшто не е нешто комплицирано. Со правилно планирање, би рекла, на оброците, ќе си ги набавите овие намирници кои што ви се потребни и можете да... Значи, овој е врап многу убав. Значи, можете внатре да го полните буквално со што сакате. Дури ако сакате да го направите посем, значи нема потреба да употребите јајце. Тука јајцето, на пример, поише го потребува мета и како масти за жолчката, белката како протеин. Меѓутоа псилиумот исто така може да ја згуснува. Не може, туку ја згуснува. Го прави како брашна, да. Добро. Кажи слободно. Овдека, на пример, што е битно, значи најчесто кога рендаме тиквица и морков, треба нели да се исцеди. Тоа ќе прашав, тиквицата е малку посочна. Нема да го цедиме, поради тоа што ќе ставиме псилиум. Псилиумот ќе упие водата? Да. Добро, многу интересно. Колку ти го бараат овој рецепт, односно генерално враповите колку ти се барани? Многу, ами дома носто ги користиме.
И многу ми се брзи, например, сега ќе видите на крај кога ќе го земеш, кога ќе го склопиш цел рецепт, уствари кокав голем врап добиваш, уствари внатре има околу 350 калории, 35 грама протеин. Веќе протеините, Марина ги спомена во неколку наврати, и јас ги споменав од утрово, мора да бидам искрена. Тоа и беше еден од поводите за кој што нели ти споменав, би сакала да се дружиме, да разговараме, да разрушиме можеби некакви митови или бариери кои што постојат. Ке се согласиш и ти дека по социјалните мрежи стана некој тренд да се промовираат рецепти, да се промовира здрава исхрана, и тоа е добро во многу наврати, но понекогаш луѓето не ја добиваат целосната информација или она што е можеби најточно, најрелевантно. Јас имам чувство дека многу по социјалните мрежи се промовираат рецепти со протеини, се вели дека е важно да се внесуваат протеини и така натака, и да, важно е, но пак ти спомена избалансирано треба да биде се, не треба да се запостави, значи, да се запостават останатите работи. Па еве, кој е твојот став како фитнес тренер, како некој кој што секојдневно во комуникација со луѓе кои што вежбаат, а од друга страна се грижат за својата исхрана и се нели живеат здраво? Каков е твојот став во поглед на протеините? Протеините се многу важни за исхраната, поготово кога тренираме, поради тоа што внатре ви кажав дека мускулот го трошиме, а мускулот најдобро го закрепнуваме со внесување на протеини. Меѓутоа, не е само протеинот во исхраната битен. Битни се и мастите за хормоните и јаглехидратите за енергија. Значи грешно е ако се фокусираме само исклучиво на протеини, а забораваме на масти, на јаглехидрати. Да, многу е грешно. Протеини, например, значи треба да имаме доручек, ручек и вечер. Доручекот обавезно треба да ни биде протеини со јаглехидрати, да имаме малце масти. Малце, не мора многу. Ручекот може да ни биде јаглехидрати со протеини и вечерата може да ни биде, например, протеини со зеленчук. Тука, например, не мора да внесеме јаглехидрати и масти за поголема ситост. Значи, тоа би било за мене идеално нешто. Значи, за доручек и за ручек може да се внесат јаглехидрати, за вечера не е морално, значи, али протеин мора доручек, ручек и вечер. Така. Докаде сме со рецептот? Значи, овдека ставивме една рендана тиквичка, еден ренден морков, 2 јајца и сега гледате ја неа... Не гледаме смесата, да. Неа изцедив, не ништо. И сега земаме од псилиумот. Извини, ќе те прашам, тиквичката ја рендаше со секора. Со секора, да. Дома ја измивам све, да. Но и тоа би сакала да го напоменеме, затоа што таму во корат имаме растителни влакна кои што се и тоа како потребни, нели? Да. Во многу наврати нема потреба, ако добро измиеме, нема потреба да ја се има поготоа беше убава млада зелена тиквичка, гревата беше да се преликора. Значи ставаме многу малце, значи на рамна колку треба да се една рамна лажичка, не треба поише. Значи убаво овака. Добро личи на брашно. Па како лушпи. Не како лушпи, току тоа е уствари лушпи. Добро. Семе од лушпа од индискиот тегавец. И сега еве вака се прави. Сега за во рок од 5 минути тоа ќе се згусне, ама нема потреба да чекате. Значи додека го ставиме во рерна, оно се прави. Ќе се направи реакцијата, така? Да. Добро, и тоа е смисата, сакаш да кажеш? Толку. Добро, ова оди на печење. Да, ова оди на печење на хартија. Печеме на 200 степени 10 минути. Добро, и ќе го добиеме ова. Ова. Ето, Марина рано по сабајле стана, направи, испече и ни донесе тука. Значи да имавме за ручек и претходно, значи ова ми е нешто. Секогаш ставам и различни комбинации. Некогаш, например, ако има поголема количина дома на тиквички, употребувам само тиквичка, некогаш морков, некогаш компир, зависи што имам дома тоа. Некогаш знам само со јајце псилиум да си направам тортилја, како тортилја, да. Значи, видите колку е тортилјата. Значи, нема врска. Еве ја. Знаеш колку е? Тенка и еластична? Да, тенка и еластична, да. А со брашно, например, не го добиваме толку тој ефект, да. Добро, и сега? Значи, сега ќе ја полниме и потоа ќе ја сервираме и јадеме. Точно. Еве, полниме со грчки јогурт. Тука имаме протеини. Ете ги протеините кои што велиме дека се важни. Ова е одлична комбинација. Овде имаме многу малце на јаглено хидрати.
морам да признам, затоа што морковот и тиквичката имаат многу малце јаглено-хидрати, меѓутоа псилиумот е влакно кој што ни дава поголема ситост, значи и влакната се јаглено-хидрати, меѓутоа тие не се ресорбираат исто како јаглено-хидратите и не го зголемуваат шеќерот во крвта нагло. Така да. Имаме помалце јаглено-хидрати, морам да кажам, меѓутоа имаме многу растителни влакна кои што ни даваат голема ситост. Значи благодарение на псилиумот, но и на некои од останатите тиквичката, морковот, значи тие имаат. И сега, ова е според желба, меѓутоа овдека според времето, че може да ставите и пилешки гради, мелено месо сум ставала дома. Значи ја овдека моментално ќе ставам и сиркини гради. Добро. Ете вака. Ќе земеме еден домат. Што ти треба? Сечеме. Повели. Добро. Имаме рукола, колку што гледам. И со што друго полниме или тоа е тоа? Тоа е тоа. Значи можете да ставите, јас дома најчесто знам и пармезан рендан да се ставам одозгора, некоја маслинка. Добро, и потоа ќе сервираме ова, не треба веќе? Не. Добро. Значи еве патличанче ќе ставиме. Еден свеж оброк. Да. Многу убав ќе пробате, ќе ви. Вчера дома на пример го правев со телешки донер. Искочи еден ролат, така полкав. И се изеда. Се изеда, да. Ништо не останува. Не останува кај нас дома. И сега еве, и сега го виткаме. Значи се на се 10 минути се пече, 5 минути се прави смесата, за 20 минути имаме оброк кој што може да се конзумира. Да. Кој што стварно ретко и кој може да го изеде цел. Да. Па добро и многу е. Да. Но ете. Одличен начин да им покажеме на гледачите колку е понекогаш едноставно. Има само, нема ни 350 калории. Нема 350 калории. Марина. А 35 грама протеин. Одлично, многу добро изгледа, вака со свежи бои, пролетни. Слободно земигова. И за вкусот не се сумневам, за скоро ќе го дегустираме, но нека биде ова еден наш предлог за вас што можете да си направите во наредниот период, па зашто да не и уште денес, со сите оние состојки кои што ви се наоѓаат по дома, затоа што нам спомена и ти, понекогаш се комбинираат намирниците. Секогаш различно, да. Некогаш знам да додадам спанаќ, во самото, значи тиквица, морков, во самата смеса спанаќ, така да може слободно што сакате да многу работи. Да оставиме да бидат креативни. Да, и пред да се одјавиме да ти заблагодарам за овој денешен рецепт, би сакала да напоменам една фраза која што ти многу често знаеш, ако не и секојдневно да ја користиш, дека многу пати во денот ни фали мотивација, но не е таа пресудна колку што е пресудна дисциплината. Да, ајде малку да ги мотивираме, затоа што нели и ти некогаш не имаш мотивација да вежбаш, да бидеме искрени, така и да бидеш искрена да споделиш со гледачите, но континуитетот и дисциплината во работата го даваат резултатот. Да не зборам јас. Така некако да се одјавиме. Значи мотивацијата денес ја имаме, утре ја немаме, меѓутоа дисциплината е таа што ја градиме со секој тренинг. Значи тренинг за тренинг ја градиме самата дисциплина. Значи кога ќе дојдете на тренинг, кога ќе направите еден тренинг, никој не се покаја од еден тренинг и секогаш ќе го посакате другото. Така да бидете упорни ако сакате да имате резултати. Марина, фала ти. Фала ти за секое твое гостување и за сите оние рецепти. Продолжи и понатака да го правиш ова што го правиш и по социјалните мрежи, заедно да менуваме навики, да менуваме генерации и да создаваме здрава младина. Ти благодарам многу. Фала ти и тебе. Се надевам дека уживавте во овој денешен оброк на денот, а овој врап подготвен од Марина, дека можеби уште денес ќе се најде на вашето дневно мени. Останете на Телм, имаме уште содржина.